14 години се одбележува меѓународниот ден на мајчиниот јазик. УНЕСКО оваа година акцентот го става на важноста на малите јазици, преку кои може да се пренесуваат исто така најсовремените знаења од физика, хемија, технологија, математика. Оттаму сметам дека е многу важно потенцирањето на и одбраната на мајчиниот јазик, важноста на малите јазици кои што се дел од глобалното семејство кое што на земјината топка изнесува некаде околу со бројка околу 7000 различни јазици. Ние вечерва, значи Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Битола, ќе поделиме флаери. Тука е значи нашето мото за оваа година е јазичната разноликост, наша шанса за подобра изнина, за развој на творештвото, иноваторството и социјалната инклузија. Значи, многу е важно и особено значајно ваквите денови да бидат одбележувани, да се именуваат и да се разговара за ваквите моменти, бидејќи јазикот е една од суштествените обележија на народот. Јазикот е оно што нас не разликува од сите други, но и оно што не обединува со сите други, односно, како што знаете, тоа сигурно и досега сте го чуле, јазикот е нашата татковина.